Ловното друштво Бел камен од Виница со домаќинско стопанисување овозможи мошне добра бројна состојба на дивечот. Проценките на половина од сезоната се дека дивеч има доволно и дека ловците се задоволни од уловот. Досега ловот се одвива без какви и да е проблеми, што значи дека и од аспект на дисциплина и почитување на ловните норми нема отстапување и прекршување. Таквата оценка ја потврдува и претседателот на Здружението Лазо Коцев. Па до сега да, доста успешна. Ловната сезона е во тек. Секој пат ние ловечката вечер традиционално ја организираме во месец декември. И, значи, ловечката сезона, текот на ловот е добар. По ловостопанска основа и годинава се пуштени соодветен број фазански дивеч низ ловните терени, што заедно со рамнотежниот по природен пат придонесува за надпросечна бројност, особено во полските терени. Имаме по ловостопанска основа секоја година да пуштаме 400 фазани или фазански помладок во нашите терени, кои ги обавуваме секоја година, така да и оваа година се пуштени, фазански помладок е пуштен во нашите терени, али една добра состојба што оние во претходните години, тој фазански помладок што е пуштено, сега сами се оплодува во природата. И тога, тоа е многу поуспешен, оваа година е многу успешно оплодувањето во природата. Не преку инкубатори, него сам по природен пат. Ловното здружение Бел камен уште сега се подготвува и собира средства за годишниот надомест за плаќање на концесијата, со што ќе се овозможат предуслови за организирање квалитетна ловна сезона и во текот на наредната година.